Радиовизија ви го представува Ноќен експрес на канал 77. Проблемот е во нивните медиуми. Нивните медиуми лажат, нивните медиуми секојдневно обвинуваат, нивните медиуми имаат голем говор на омраза и затоа овие членови кои што беа предложени од ВМРО не сака јас да бидам таму. Сефер, кратко те прашам и те ви цвети. Да беше 22.000 хонорарот. Како прочна плата? Значи, а не 80.000. Дали ќе се кандидиравте? Јас не сум можел да им одолеам на 80.000 денари. Јас сум вработен во Институтот за културно наследство на албанците, каде што јавно изјавувам дека имам плата од 29.000 денари. Сум вработен во Универзитетот на Југоисточна Европа, каде што взимам хонорар, јавно кажувам, од 21.700 денари. Тоа ми се доволни пари, јас да живеам комотно, да не се скарам со Насер, кој што ми е пријател, Горан, кој што вели после 20 години познавање, дека јас не сум можел да им одолеам на 80.000. Ноќен експрес на канал 77.